Значењето на сите овие настани се поврзуваат со значењето на оваа 2023-та, во кое што во македонската култура се обележува како година на Шопов, затоа што се обележува 100 години од раѓањето на Јаце Шопов. Ние сме, предпоставувам, единствената институција во Македонија, филолошки факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кое што одржа конференција посветена исклучиво на Шопов. И во таа смисла, ова е практично втор настан поврзан со конференцијата што се одржуваше на 25. и 26. мај оваа година. А во меѓувреме, пред месец дена, нели имавме промоција на книга, која што беше поврзана со животната и творечката биографија на Јаце Шопов, така што бевме домакин на таа промоција. Значењето е дека оставаме трага од еден научен и културен настан, посветен на еден штипјанец, на еден штипски македонски интелектуалец, и сметам дека, со оглед на тоа што зборникот број 43 труда, е голем влог во македонската литература на 20-тиот, односно 21-виот век, кога е во прашање творештвото на Јаце Шопов. Као овој зборник представува збир на трудовите или рефератите кои што беа представени на конференцијата, која што се одржа на 25 и 26 мај оваа година. Тоа беше еден начин нашиот филолошки факултет во рамките на УГД да му одеде признание и почит на овој наш реномиран поет. По таа смисла се пројави огромен интерес за самата конференција, па во зборникот се поместени дури 43 трудови, кои што се поделени во неколку поглавја. Едното го поручува делото на Шопов од јазичен, лингвистички аспект. Едниот дел од трудовите се посветени на литературните проучувања, дел потоа и на преводите на Шопов и на неговото значење во современиот образовен систем. Исто така, во овој зборник се и трудовите на колешки кои што чувствува на конференцијата и се вклучија и од странство. Имавме предавања на колешки од Америка, од Канада и така натаму, што значи дека делото на Шопов, поради се разбира неговото значење, живее и се надеваме дека со овој наш придонес ќе дадеме можност и понатаму да биде предмет на проучување. Хала. Јас сум посебно почестена што сум тука и во Штип сум сега во последниве месец дена, трети пат веќе, и мислам дека најинтензивно до сега што градот модел почит на Шопов е оваа година, што се подразбира. Штип секогаш се одолжувал кон Шопов, како што Шопов кон Штип и кон Македонија цел живот се одолжил, така да ми се чини дека тука се односите се рамномерни, да кажам. Но годинава, на вистина, сакам да потенцирам тоа дека на академско поле најмногу направи Штип, бидејќи факултетот, филошкиот факултет е тој што организираше меѓународна конференција и сега еве тој зборник го се промовира денеска. И тоа е, јас колку што знам, прв пат. И за тоа сум многу благодарна, бидејќи со тоа се опфаќаат и најмладите генерации, студентите, а на нив светото станува, на младите светото станува.